Излегувам од зграда со чекор бавен и строг, очила на нос, изгледам како голем бог, а реалноста, патиките ми се стари, ама ставот ми е како да имам милиони пари. Комшите шепкаат: „Кој е овој лик?“ Јас ништо, ништо. Само локален криминалистички трик. Јас сум шеф на мало, легенда мала, со став опасен, ама без ни една пара. Сите ме гледаат, прават пат на страна, јас до киоск за сендвич и банана. Шеф на мало, име големо звучи, ама дома мајка ми ме вика: „Ајде, ѓубре, фрли.“ И така живеам опасно сериозно, од кујна до продавница. Стратегиски организирано. Се шетам навечер, бизнис состанок. Состанок со другари, кафе и разговор. Сите глумиме нешто, филмска сцена права, а на сметка делиме една порција салата. И ако ме прашаат што работиш ти, викам: „Работам на планови големи.“ Јас сум шеф на мало, без конкуренција, мојата територија. Цела улица експанзија. Ама кога врне дожд и нема ни струја, сите сме во подрум, играј карти и смеја. И сонувам големи филмови ноќе, луксузни коли, сцени моќни во очи. Ама реалноста ми шепка тивко и лесно: „Ај, брат, прво плаќај сметки чесно.“ Јас сум шеф на мало, тоа е факт. Од далеку опасен, од близу контакт. И искрено кажано, без никаква драма, најопасен сум кога ми фали вајфај дома. Пак нема интернет у пичку матер.